партнерството за отворена власт е многу повеќе од процес во кој се креираат акциски планови, заложби, политики и најдобри практики. Тоа е мухна мрежа на мотивирани луѓе кои потикнуваат промени и развој, се со цел да ги направат владите поотворени, поодговорни и учетни кон своите граѓани. Мрежата на граѓански организации за партнерство за отворена власт, координирана од Фондација Отворено Обштество Македонија, представува форум од 77 организации членки од 11 градови во земјава. Фондација Отворено Обштество Македонија е една од организациите која го иницираше формирањето на мрежата во пресрет на подготовка на новиот национален акциски план. Моето искуство во координација на овој процес покажа дека оваа заедничка цел има поголема вредност и во време на општествени предизвици. Партнерството за отворена власт во изминатите 10 години докажа дека преку рамноправен и партнерски однос помеѓу владините институции и граѓанските организации може да се урне зидот на недовербата и да биде средство за општествено закрепнување и раст. Темелено на постигнатиот успех и препознавањето на придобивките од отворена влада, оваа иницијатива се прошири во рамките на собранието во 2018 година, а во текот на 2021 година беа креирани заложбите за отворено сутство. Мрежата представува механизам со цел да го координира и зајакне гласот на граѓанските организации и нивно поорганизирано делување и влијание, активна вклученост на граѓаните и граѓанското општество при креирање на националниот акциски план и поттикнување и мониторинг на имплементацијата на постојниот и идните акциски планови, зацврствувајќи го партнерството со јавните институции. Советот на еден структурен начин ги овозможува, потикнува и унапредува учеството и соработката помеѓу институциите и граѓанското општество. Со своето делување, Советот ги опфаќа сите три фази од процесот на партнерството за отворена власт. Прво во циклусот на планирање, второ во процесот на креирање на акциските планови и трето при спроведување на тие планови, следење на тоа спроведување и известувањето за спроведеното. Советот ги потикнува транспарентноста на државните институции и учеството на граѓанското општество во спроведувањето и следењето на партнерството за отворена власт. Го овозможува диалогот помеѓу сите што се вклучени во овој процес и го следи спроведувањето на планот и остварувањето на заложбите. Ако не можете да направите големи работи, учествувајте и придонесете во создавање на работи што прават голема разлика. Тоа е суштината на партнерството за отворена власт.